Најчести проблеми е недоволно развиен говор, значи развојните проблеми се најчести. Недоволно развиениот говор може да има различни причинители и неизградена артикулација на одредени гласови. Тие се најчестите проблеми. Причинителите можат да бидат различни, значи за развојни проблеми кај децата најмногу денеска игра улога технологијата. Значи, негативното влијание на телевизијата, на лаптопите, на компјутерите, на телефоните, го зема данокот во вербалната комуникација и социјализација на децата. Децата делуваат одсутно, не реагираат на говор, а тоа е најголемата грешка која што родителите ја прават, затоа што децата се седнати пред компјутер од најраната возраст, значи уште од еднагодишна возраст децата се хранат пред компјутер, му даваат миксирана храна до голема возраст, значи дете од 4-5 годишна возраст сѐ уште јаде миксирана храна, што е голема грешка. А исто така и слабата комуникација во семејствата, значи секое семејство, ние како логопеди секогаш викаме дека говорот не се наследува, значи ние наследуваме некои биолошки фактори, како генетиката, значи правилна моторика на говорниот апарат, да имаме добар слух, вид. Сето тоа се наследува, но говорот се стекнува, е вештина која се стекнува и учи во семејството и најбитна улога игра семејството, значи во учењето на говорот. Тука многу голема улога играат родителите, затоа што од најрана возраст треба говорот да биде стимулиран, да се следат сите оние развојни фази на детето, како би се изградил правилен говор и како би се дала една основа за понатаму која што би се надоградувала во текот на годините.